Во однос на исхраната, кај децата со атопија, само во една третина од случаите имаме вистинска алергија. Кај повеќето, значи кај поголемиот дел, кај две третини, имаме одредена интолеранција на храна, односно појава на реакции при консумирање на одредени храни, кои што понатаму во животот може и да се изгуби. Значи, нема да имаме вистинска алергија, меѓутоа сепак треба да обрнеме внимание на она што го јаде нашето дете. За тоа најлесно, особено кај малите бебиња и кај малите деца, кога воведувате нови храни, за да имате увид што јадело детето дента пред да се појави осип или извесно влошување на состојбата, водете дневник. Избегнувајте потенцијално иритирачки храни од типот на домати, цитруси, да речеме јагоди исто така, чоколада, и тоа млечна чоколада, и костенливи плодови од било кој тип.